Градоначалникот на Штип, Благој Бочварски, е избран за член на Управниот одбор на ЗЕЛС на конститутивната седница која се одржа вчера во Скопје. Овој орган е задолжен да ги спроведува политиките, заклучоците и одлуките на Генералното собрание и ги води активностите на ЗЕЛС меѓу две седници. Инаку, на конститутивната седница на Генералното собрание на Заедницата на единиците на локална самоуправа, ЗЕЛС, за председател на заедницата која ги обединува сите општини во Република Македонија, е избран градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов.